Младиот и талентиран Бобан Анакиев е прогласен за најдобар гајдаџија на Фестивалот за народни инструменти и песни Пеце Атанасовски, што се одржа во Прилеп. Задоволен од наградата, за Телевизија Кочани тој истакна. Јас сум Бобан Анакиев од Кочани, а член сум на фолклорниот ансамбл Мугри при Центарот за култура Бели мугри од Кочани. Исто така сум и студент на Музичката академија во Штип, оддел етнохорологија. Бев член исто и на семинарот кој се одржи при манифестацијата во Прилеп на фестивалот Пеце Атанасовски и добитник сум на наградата Гајдата на Пеце Атанасовски. Повеќе години учествувам на фестивалот кој се одржува во Долнени и во Прилеп. Бобан Анакиев настапува со фолклорниот ансамбл Мугри, кој работи при Центарот за култура Бели мугри, кој на фестивалот се претставија со традиционални македонски ора и добија статуетка за учество. Оркестарот при Националната установа Центар за култури Бели мугри, оркестар за изворни народни песни ора, учествуваше на фестивалот Пеце Атанасовски во Долнени. На 48-иот фестивал по ред, оркестарот се претстави со три точки, од кои соло точка Бобан Анакиев и соло изведба на гајда, втора точка традиционална изворна песна и трета точка традиционално инструментална изведба мешинско оро. Учествуваме редовно на тие фестивали. Во секој случај ги немаме како многубројни или повеќебројни. Фолклорни фестивали имаме во Битола, во Прилеп имаме, така да редовно се пријавуваме и учествуваме редовно. Овој пат жири комисијата едногласно ни додели две награди, од кои едната е статуетка за најдобра инструментална изведба и едната е награда освоена Гајда на Пеце Атанасовски од страна на Бобан Анакиев. Новогодишниот фестивал настапи околу 300 изведувачи на изворниот мелос од сите краишта на Македонија, како и гости од Србија. Во рамките на фестивалот се одржа 12-тиот семинар за изучување на народни инструменти и песни, на кој учествуваа десетина млади влюбеници во фолклорот, и четвртиот симпозиум на фолклор во минатото и денес.